Здраво, другари, здраво, Крипто Револуција. Идеме со денеска нашиот македонски United Macedonia Gamers, значи растурија, братче. Требаше да играат само една партија, играа една, другите се направија ги пепел, одма почнаа да се лутат тамо нешто, као демек прерано излезеле од базата. Втора, пепел ги направија. На крај почнавме да си играеме, нели, меѓу нас. И што се случи? Админот пишува, сакате ли денеска и против другите да играе? Нашите братче, ајде играеме против другите. Значи, ја не, јас сум, нели, тим лидер и фактички го собрав тимо. Нашите направија пепел. Уствари, приказната е уште полуда. Тоест, ја требаше да ја снимам мисијата, мене ми сврлија за тоа што друг ќе снимал да не сецкало. Океј, типо што снима катастрофа, се удрив еден комплейн утре барем да ми дадат, са не дека мојот компјутер кој знае колку јак, ама па да успеам нешто да снимам. Ја мислев тимот дека ќе снима овакво нешто, 4K, не, брат, он купил тамо некое шпоре, ништо не снима, брат. Значи, дефинитивно си треба у Македонија, другари, дефинитивно си треба у Македонија да, треба си у Македонија да составам страшна машина, што ќе може да биде спектатор мод, да може да гледам, да може да снимам некои јаки борби, пошто овај сега што го снима, еве, тоа е катастрофа, брат. Али тоа е. Пепел ги направиме. Значи, победивме ги Аефија и автоматски, не, победиме ги Агора. И, мислам дека прво со Аефија ни беа пишале дека треба да играеме. Победиме ги Агора. А, па да, победиме ги Аефија, па ги победиме Агора и автоматски сме пласирани да играеме у, мислам дека е финалето, како што разбрав. Сега овие треба да се борат и утре ќе видиме, не се сеќавам колку беше. Да, утре па сабајле у Америка 8, треба ја да сум станат, а кај нашите 4-5 саато пладне. Снимав видео и како најбрзо да се убацат нови луѓе што ми пишаа дека сакале да почнат да играат. Значи, колку повеќе расте United Macedonia Gaming ќе е поинтересно. Да се надевам дека натаму ќе направат и по 10 на 10 и 10 против 10 и 20 против 20 да играат. Е, додека брмлям, типо, ќе му го зголемам и да ми стае рестрикција. И да ми стае рестрикции, мање битно. Али, не знам, гледај, не е 4K снимано. Типо зборе шпански, англиски, океј, не е 4K. Али, да се надевам дека ја ќе успеам во Македонија да составам нешто од 4K да може да се стрима. Планирам да составам јак компјутер. Нашите ги направија пепел, брат. Значи, за прв пат турнир, приказната е уште полуда, тоест, јас сум резервен играч, требаше шест луѓе да сме, 5 на 5 и еден резервен, ако на некој нешто му се изгасе компјутер или ако биде да падне нешто неговиот компјутер да има проблем, ја упаѓам со моето Тетрис Комодоре, али од позади како поддршка или напред како панцер, брат, по мене да пукат, за нашите да тепат, имавме договор. Најинтересното е двајца браќа од Битола, едениот од дома, еден тип од Скопје, забрев му Бранислав, не знам кој се викаше, забрев му го името, се откажува, треба да дојде дечкото на свадба. У последна секунда, нашиот битолчанец му вика, мислам, он ќе си пише коментари ако сака, нели, да си ја каже кој е, но ти не сум го прашал. Е, вика на брат му, а брат му, значи, играеме претходните денови и договориме се, викам, брат, дај прво да испотепаме се живо нивно, разбираш, и после решете ме по другите, разбираш? И уклучуваме се, паѓа се, нели, детмеч, и што се случува, пошто они играат, тоа не е нелегално, они играат нонстоп против нас, дури на детмеч играат прво заедно, па после се тепат меѓу нив. Е, па сега они ако може да го прават и ние. И гасе се, еве, Цеце гасе се, и вика, ќе оде да спие или не се сеќавам што беше, у меѓувремено брат му му се логира на профило, и брат, уклучуваме се, и брат му снајпер, пет снајпера подред, не може да излезем од базата. Леле, пишувам текст, издебрирам, викам, Цеце, абе, шо ти кажав, гледај ги овие одат по двајца. Иако deathmatch по двајца од нивните, да речеме, queue, од нивните групи, прво не убиват нас, после се убиват нив. Шо пука, викам, овај, само што му кажав да не прае тоа, викам, овај се гасе, и, а брат му не ја знае приказната, не следе, немаше го, не е член на Дискорд, гледа го изгубениот братче. Не е член на, гледа го, брат, значи пишува си, пишува Енос како прв пат, брат, па уклучи се, извежбај спектатор, како да бидеш камерман. Значи, не, нашите имат борби, тепат се, водиме 7-1, овај го, братче, текста, братче, пишува, не знае и он на која планета е, да му кажат. Место да ги следе овие нашите, да ги видиме борбите, да ги видиме убиствата. Е, само ја доле се дерам у, ја па таа лоша навика да покажам на мониторот. Само ја доле се дерам у чат, брат, немаше други македонци. Positive Mind, мислам дека пиша, фала му. И еден друг дечко пиша, ама не можев после да го најдам, не го даваше чатот. Брато, гледа го изгубениот случај, шо да ви кажам, че да мотнам. Тука, мислам, ги потепавме, па се испоплачаа се, демек, еве, там нашите порано излегнале од блазата. Еве го изгубениот случај, еве сега почнува, еј, чекај, три тука. Место да следе борбата, он си текста, брат. Многу лошо у спектатор мод, ама ај ќе видим утре јас шо ќе направам. Ја мислам дека требаше од птичја перспектива подобро да намести, отколку да ги следе, не е како на Counter Strike да правиш next, next и да ти ги дава играчите. Еве додека сите, нели, на 10-0, гледај па лоша навика, на 10:00, гледате тука треба да кренат сите од базата. Нашите порано кренаа и овие исплачаа, демек, разбираш ли? И, ама, да завршија два разлика, да речеме, ај, нашите направиле грешка. Нашите ќе видите, братче, колку ги потепаа. Направија ги пепел, брат, пепел, али овај не знаеше да снима, брато. Тоа требаше и ние немаме јаки компјутери, сите од кај нас да снимаме, разбираш ли, и после Денис има, бива го, многу добри клипови прае, еве, Снайперист видеото што беше, многу добри ги монтира и можеше да се направат многу јаки видеа, ама на Денис компјутерот е океј, ама ако снима, може да му крашне. На Паја компјутерот му е јак, ама, нели, може да го деконцентрира. На Мирчи компјутерот е јак, ама може исто нешто да се деси, да крашне, да речеме. Борис го нема никаде. Борис е, уствари на тајна мисија е, мислам, у Албанија. Од таму тражи геймери. Не бе, зезна се, на одмор е, пети пат подред беше у Охрид, Албанија, Шпанија, Норвешка, парата не се знае. Мислам дека ќе не части ако освои јаки награди, Клипер иначе. Он ни е стримеро, чекаме го да се врне од турнеја низ цел свет и наредното лето да дава поголеми награди на неговиот канал од графички, отколку да троши по 10 одмори. Зезна се, Борис, ама требаше да ти го врнам овој, ти не снима. Знаев дека ќе биде така. Е, гледај сега, братче. Брато, да, малку прае, може да удрил и бело, не е проблем. Не бе, зезнам се, али не снима, не снима како што треба. Мандалоријан ќе го следи. Тоа Мандалоријан плаче од почетокот, братче. Од почетокот. Не може да си најдат пет играч. Ајде да се уклучиме 4 на 4. Па ајде, нашио, легендата, а, не докажав, двајца браќа, откажува се, типо, нема да, ќе оде на свадба, овај се уклучува, почнува да ме плеска со снајпер. Ја го гледам дека е многу јак, пишувам на Цеце, викам: „Брат, што направи тај брат те, мислам, што бе направи, брат, зашо ме тепаш толку?“ Он вика: „Не сум ја, брат ми се логира.“ Ај, викам, брат ти многу јако играе, бе, брат, тај што направи, пепел, викам. И фали ни играч, овај, викам, брат, звони на брат ти. Праши го да играе, брат му се согласи, братот ти лично го поканев, секој му чест. Фала на респект, частам вечера у Битола. Одма брато ни излезе у пресрет, иначе немаше мо да играеме, или ќе требаше ја да играам со мојо Тетрис и Комодоре, ќе немавме резервен играч, не знам овие дали ќе ни дозволеа. Али интересното беше што брат му на Цеце од дома, Цеце, братче, нема втор компјутер јак, у интернет кафе у Битола, става играта да се даунлодира, таму дава 2 сата дека се даунлодира играта. Леле, братче, викам, што толку слаб интернет у тој интернет кафе? Оно типо газата алал, му е направил си послабо, нели, да има даунлод, нели, оти кој знае какви лудаци може таму да му прават глупости со интернетот. Викам, брат, кажи му, бе, сите му пишеме, кажи му, кажи му. Среќа, фала до тој интернет кафе, не му знам името кој е. Мада требаше и на реклама да му направиме. Интернет кафето појача интернето, спаси не. Еве, тука моментално луѓе, гледајте, ние сме со устур. 19-5, брат, 25, пепел, масакар, не играеме со устур. Масакар ги направиме овие. Џабе плачао, 10:00 треба да си излезе од базата. Пепел, пепел. Ама гледај, нема high definition. Не се гледа. Ова е Батомиро. Батомиро ова. Батомиро падна, другиот кој е? Чекај да видиме, другиот е брат му на Цеце. Еве го и Пајо, тука се качува. Пајо не го виде овај. Пајо падна доле. Е, овај, бе, следи доле борбата, бе, братче. Ово како на Осогово и Берово Транс таму, ка, братче, шо играја на времето, лупам. И автобусот и каснало, ово и каснало, па ќе да доделиле бод на Осогово, лупам. Шо да кажам, брат, многу ми изнервира овај тип. Ја мислев у high definition снима нешто, али? А, па не се докажа, брат. Ја и таа мојата голема уста, брат, лапачка. Брато, од интернет кафето, газдата му дозволува, симнува ја играта у последна секунда и тај Мандалоријан плаче. Ај, брат, 4 на 4, ово, оно, еве, газенството ни го расправа. 24, значи до 30, кој стигне прв, тај победува. Брат, гледај, 30-11, брат. Ово, 25-11. А чекај, првата, дека е првата борба, брат, ја не ја најдов. Првата беше 32 или тоа е втората ги направија пепел? Нашите тепат и овие плачат за рестарт, ето го сум напишал. 9-0, Македонија 18-5. Тука Positive Mind е пишал, лом ги правите. И да ми ударат рестрикција на видеото што му онадувам. Треба да си го тргне, чим стрима, треба да има шер. Ама. Е, па it's done. Еве, брат, тука ги направија нашите пепел, сарамзалено. Еве го на Цеце, брат му. Брат, проценив го дека е страшен талент. Улава, типо сам една партија, тепа ме мене, иако, нели, ја имам слаб компјутер, ама, па, знам да се движам, на пример. Тај ден не ми беше, не ми сецкаше толку. И, брат, начинот на кој се движив беше, мислам, беше океј. И типо, едно излавање, бам, хедшот, бам, викам, брат, не е возможно, викам, ово Цеце шо му биде, брат? Да не испитва Red Bull, брато, брат, да не е на пет кафиња и да се врна. Значи, излава 5 кила, бам, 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 сите на мене и после другите. Викам, брат, тај брат ти мора да играе. Е, испаднав у право. А дигитална аналитика преку компјутер, брат, гледај го што направи. 13-0. Брат, овај АРМ да беше стабилна во, да ѕвонам на два-три броја, да го земеме за снајперист. Да го земеме за снајперист, брато, ќе направи пепел. 13-0, брат. Не е ни играл со нас да вежба. Еднашка се уклучи на брат му од акаунто и мене ме направи пепел и не знам таму кој другите. И брат ќе гледа од 13-0. Ево го брат му, Цеце, 7-1, Бато Миро, 6-2, Пајо е 4-5. Иначе Пајо многу јако играе, ама денеска имаше трема, валјда. Не, уствари, тимски играат, Пајо е оде секогаш напред и се тепа многу јако. Иначе Пајо направи пепел кој играеме. И Денис, МКД Про Килер, кој што ме нон-стоп тепаше, викам, леле, ваја мора да е македонец, мора да е македонец и пишај му, викам, брат, ај упаѓа со нас да играеш. Сега добро е што сме му го смениле, дозволиме му да смене UMG. Against, мислам, брат му на Цеце, дека сега наредната ќе ја смене, на втората партија, али гледај пепел. Овие, братче, дека е Мандалоријан, Мандалоријан. Мандалоријан, братче, два пати утепал, шест пати умрел. Една уста, лапачка голема, ако го гледа ово, ќе му го постирам видеото на Твитер. Мандалоријан, bro, you cry too much, but 2-6, bro, you need bigger training so you can fight against our Macedonians, brother. You need a lot of training. Bigger, па ја, a lot of training you need, my friend. Значи, пепел правење, пепел правење, брато, не знае на која планета е. Чекај да видиме тука да мотнам. Мислам дека друг меч имаше, па после се уклучија, или нашите одма се уклучија. Сега да видиме само. А, да, те тука. Welcome in America. Ово не е лаптоп, ово е интернетот, а може да е лаптоп, уствари. Еве тука, другари, втората. Втората таква рунда и, значи, ние требаше да играеме само една. На Цеце брат му си, не знам дека отиде. Цеце среќа не излегнаа од интернет кафето и вика: „Еј, чекај да пишам.“ Ние сите се уклучиме, ја, Бато Миро, Пајо и Денис, се уклучивме да играеме, да тренираме, нели, да качуваме експириенс. И шо се случи? Шо не почнуваме, брат? Тука више 4. Брато е изгубен, ама нема врска. И брат, пиши ни Стефан, Цеце ни пише: „Брат, абе, вика, ај уште една да играеме.“ И елиминација и денеска и да ги елиминираме тие, овие сите се согласијат, вика, ѕвони на брат ти, ѕвони на брат му, враќа се, седнуват, братче, пепел. Пепел. Ово како е беше кренало многу јако морало, да беа финалето сега, мислам, ќе ги направја пепел сите. Значи, прв пат се убацуваме на Стефан, брат му, никош не е играл со нас, не е тренирал, седна, што се вика, од кафаната, направи ги пепел, о шаф. Ајде, брат, спи у чавките, овај, брат. Овие нашите одма почнаа и одма 4 ли направи, абе? Еве ги. ЦЦМК е доле. Другари. Uy, uy, que lo pilla en el aire, que lo pilla en el aire. Casi, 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 se le ha escapado. Кој е ово, не може да видам. Многу матно, брат. Lo revienta ahí arriba. He's gonna kill him. Oh, yeah, he killed him. Брато добро коментира. Добро коментира, ама камерата некако, не знам, па, не знам како може да ја намести. 4 to 2. This is getting close. Мислам, треба да ги тражи аголите, брат. Там дека се спукат, там да улезе. Мада не е лесно, валјда. Más reñida. Пошто мислам за спектатор мод имаш ти фактички робот, дрон, кој што лита и ги снима. Мислам дека е така. Црвен дрон беше, многу јак, многу јак направен дрон. Тај истиот дрон ти кога играеш може да си го активираш за да си правиш селфи. Oh, wow. Еве, пази, мислам дека на Стефан, брат му, играе со таа пушка што никој неќе од нас да играе. А ја тестирав еднашка, запукав брзо, викам: „Брат, таа пушка многу лош нишан.“ Мислам, нишан е добар, да е многу лошо пука. Куршумите литат, ама можно е да се направиле апдејт. Може да се направиле апдејт и типо ги направи со таа скаут ли, не знам каква пушка беше, направи ги пепел, брат, пепел, пепел ги направи. Едва и 10 минути траеше, мислам, точно 10 минути трае борбата. Овие нашите ги направија пепел, овај малку си ги фаворизира овие неговите. Ама, а не, овие не се негови, уствари. Ова е чисто само си снима за каналот, фактички. Да. Ама треба, брат, ти треба да го снимаш нашиот кој е првиот, треба него да го следиш, брат. Тај по логика, ако тај прави највеќе убиства, значи ти треба да го најдеш тај, тај да го следиш, брат. Првиот што прави највеќе убиства. Значи там ќе снимаш наредно убиство јако. Ти шо ги снимаш? Ти ги снимаш овие што губат. Брат, нема логика. Зашо би ги снимал тие што губат? Брат, снимај, тражи ги нашите играчи, брат. Е, таму ка, брато, гледај што направи. Е, само што зборам, видете, гледај. Само што зборам, гледајте на Стефан, брат му, сега тука три убиства, брат. Пепел. Гледај сега тука ќе се појаве од левата страна, жолто. Пепел ги направи тука. Гледајте сега тука овај дел, валјда таму кај тунело. Е, ово е Цеце, ги гоне двајцата, Цеце се враќа. Еве, гледајте сега тука лево, гледај. Цеце убива еден, него го убиват, и гледај сега тука три убиства ќе се појаве, брат. Ево, бам, бам. А не, five kill. Five kill strike, човече. Пет убиства. И овај ништо не успеа да снима, место следи го, бе, брат, кој прв е на табелата од тие што победуват, тај се следе, брат. Еве го, пет кила ќе снимаш. И тоа ќе беше поинтересно. Пепел, пепел. Тоа не видов дали е Пајо со снајперот. Батомиро типично камиказа оде напред. Леле, брато, гледај го, двајцата од... Кој е другиот со него? Брато, ово свесно ти се заврти. Значи, тука кој се тепа? Чекај да видам. Батомиро и... Не може да го видам, брат. Macedonian Killer ли? Еј, бомба. Преживеа. Брат, треба и од страната да ги дава. Треба да ги пишеме на спектаторо. Треба да ги пише од страната, да ги пишува двата тима и кој колку убиства има. Така многу појако ќе се прати. Или овај не е нешто знаел. Еве го, гледај го. На Славчо, брат му. 19 a 3. Oh my God. 19-3. Otro más. Пепел, брат. Пепел. Ahora sí que lo han Цеци pillado. умре, ама тројца чека тука. Three versus one. Нашите го заземаа горе базата. Мала ја, да, горе е јако тоа, ама ако нив некој има снајпер, може да ги онаде. Али шо е јако, нашите тука одозгоре или било кој спрат, најдобро одоздоле ти си заштитен, пукаш, убиваш го и треба да го однесеш овоа, другари. Значи пукаш, правиш убиство, правиш убиство и треба да го однесеш убиството тука, у тај круг. Треба да го однесеш тоа убиство, за да се важи како убиство. Иначе, ако направиш убиство и некој те утепа, и ако некој те утепа, тај ги зима тие таговите и он може да го однесе убиството. Ја не можев да ја гледам на телевизија, оти текстав таму, правев, пробав нешто да снимам, ама не можев. Јас сега прв пат ја гледам, што се вика. En el combate de cerca. Ese es el Треба да е тај мод, убиват и треба да го однесат у ово. UMG. Брат, 24. Уште 5 минути има, 24. Ама ова е нашиот братче, не знае да снима. Oh, found one, another one, two of them with grenades also, and one coming from behind. Чека, брат, кој е овој? Цеце ли ги пере така? Да, Цеце ги испотепа. Кој е тука шулита? Не може да видам, брат, многу брзо се движи и буквите се бели. То подобро црни да се буквите. Oh, oh, oh. Еј, не го видеа. Али добро е, направи го пепел за брзо. At the wrong spot. Брат, 25-4. Ебати, пепело, ебати. In the middle of the enemy troops. Not a good place to fall. Okay, no spawn camping. No, no están campeando el punto. No se puede eso en este torneo. Campear el spawn del contrario no se puede. Listo. Finish. 30. Е, брате, браќа, масакар, брат. 35. Човек. Пепел. Значи, Цеце МК тука е 12, еднашка пати умрел, брат му е 8, нула пати умрел, брат, тоа е голема мистерија. Пајо има 5-2, МКД Про Килер Денис е 3-2, Бато Миро е два пати умрел, нула, ама е поддршка. Значи, финтата не е тука убиства, тука не е убиства да се гонат, да се лакомат за убиства да изгубат. Тука е тимската игра, брат. Значи, убиствата нема врска, читам ги онака, нели? Тука е тимската игра, брат. Многу јако нашите изиграа. Значи, прв пат, две борби у ист ден, пепел, брат. Стрес си има, пепел, пепел направија нашите. Чекај да видам после тоа. После тоа мислам дека другите, или? Чекај да видам кој игра тука. Okay. Тука малку му се подобрува некако, ова изгледа да имаше проблем со компјутерот, брат. Тука како да е подобра сликата. Овие нашите ли се или овие сасвем друго? Да видам, мислам дека не, ово е сасвем друго се играе сега. The other team kills you. Не, не, нашите нема шанси. Не, не, нашите. Нема шанси нашите да губат три. Ово е сасвем, овие после играат други. Да, овие се комплетно други. Значи, тоа е, другари, ова малку ме изнервира, така и бев му лошо пишал. Али па, ај, дечкото се потруди. Значи, другари, гасеме. А, тука само да ви покажам ово. Значи, 55, еве таа верзија. Купувам Solana Network, братче, кој е Banana Network е и колку е добро, нашите ми е мило што градат Zinc. Купувам, другари, од 3 долари 56 на Solana Network купувам пред, снимам шо купувам, така ли? Браќа, гледајте шо се купува. Купува се од 7 долари и 5, сасвим друг. Ово кво ми се купи? Браво, Solana Network. Браво, Solana Network. Гледајте шо се купи. Зашо бе нема тон тука? И 7. И јас се чудам, брат, викам, не може да купам. Брат, гледајте. Solana Network, прво се чудев, трансакциите не им минат. После тоа, тоа се купило, ама па имаше пари, брод не можев да купам, имаше уште пари, 2 долари за брод, имаше и за трансакции. Брат, ја купувам од 3 долари нешто екипаж за на Цеце, на брат му да има како награда што дојде. Брат, купува се уште појак, од 7 долари се купува, 7,5, со појак скин, да речеме. Брат, Solana Network, шо да ви кажам? Катастрофа. Катастрофа, другари, Solana Network. Брод, мрежата се руши. Али па добро, среќа има. Па позитивното е што ја го прикажав волето, разбираш ли, и морав одма да трансферирам кај Цеци, кај брат му, тај херој. Така да, другари, тоа е, другари, чекај да видим само една секунда тука шо има, тоа е за Phantom Wallet. Има, еве, нон-стоп, дечкото може да го прати, не знам кој ме праша за апдејти, другари, 30 минути видео, тоа е два пати по 10 минути и ја 10 минути брмлям. Многу сум среќен дека првите две партии направиме пепел и да се надеваме да видиме германците. Не е за наградата, не знам, не знаеме каква награда ќе има. Ово, да, ово не го организира Стар Атлас, да знаете. Ово не го организира Стар Атлас, ово си го организираат, мислам, германците. Таму некој локален паб, меѓу нив има и кладби. 100 души се, не знам дали се платиле карта или 100 души се пријавиле, после се забраниле повеќе да бидат, оти тоа место само 100 души собират. Секоја чест, поздрав до германците. И не е лоша организацијата, не е лоша, супер е, браво. Али нема јак стриминг, затоа што не е Стар Атлас ово да го снима, туку самите германци. Нема награди од Стар Атлас, мислам, не знам дали ќе даат, али натаму кога ќе организираат, првата што организираа, значи првата што организираа они, беше една преходна, втората што организираа од 5000 оваа и имаше уште една од 1000 долари, мислам. А Стар Атлас ја организираа оваа. Тука веќе многу појако се гледаше. Тука многу појако тај следеше. Не знам како го прави тоа, ама. Другари, тоа е, да кратам, да не филозофирам. Првите две борби, United Macedonia Gamers растур направија, секоја чест. Да се надевам дека повеќе македонци ќе го гледаат видеото и ќе почнат да упаѓаат тука да тренираат, пошто, другари, нашто у Counter Strike едно време никој не можеше да ги победи. И поздрав до Counter Strike, они неколку пати колку освојуваат на светско ниво. Замислете си овие од нашите од Counter Strike да упаднат тука, сите награди ќе ги соберат. Така да, замислете си таа екипа да дојде од пет луѓе колку играја, кога ќе има 10 на 10 и овие нашите и кантерашите да ги ставиме UMG, значи ќе биде, брат, ја мислам Македонија никој нема да може да ја победи. И овие кантер што играат да се спојат со нашите овие пет души, и они пет души, и ја на 11, ако направат 11 на 11, ја ќе бидам морална поддршка да се дерам таму или панцир со моето Комодоре, завркавам се. Значи Македонија ќе биде многу јака. Ние и оваа екипа треба да ги правиме пепел. Да се надевам дека ја ќе направам многу јак, нели, многу јак bull market ќе закачам, за да можам да ги појачам компјутерите, здравје. Така да, другари, поздрав.